Civil Media. Добар ден на сите. Сметаме дека како Организација за човекови права и слободи пред се, а се разбира и како организација која долгогодишно ги наблюдува изборните процеси од еден сосема специфичен аспект, а тоа е заштитата на правото на глас, дека треба да кажеме неколку збора во врска со последната одлука на главните политички партии, односно нивните лидерства за организирање предвремени парламентарни избори. Прво и основно би сакале да обрнеме внимание на прашањето дали воопшто се потребни предвремени парламентарни избори. Воопшто сметаме дека не се потребни, бидејќи земјата се наоѓа во средиштето на такви процеси, и внатрешни, и надворешни, кои се однесуваат на стратешките државни интереси, и една таква, таков настан, еден таков настан не е воопшто потребен. Сметаме дека предвремените парламентарни избори во овој момент за земјата ќе донесат сериозни забавувања, односно дури и стопирање на важни процеси, процеси на реформи, без оглед на тоа дали некој во земјата смета дека тие се успешни или не. Сметаме дека треба да и се даде шанса на земјата да оди барем во еден нормален временски период по својот пат, за да дојде евентуално до резултати по започнатите процеси и проекти. Тоа што го забележуваме исто како организација која спроведува долгорочен мониторинг на политичките и обществените процеси и настани, сметаме дека притисокот од одредени политички структури и центри на моќта да има предвремени избори требаше да биде анулиран, односно игнориран од страна на институциите, односно од владата, бидејќи на вистина тоа ќе представува еден извесен ризик за земјата доколку имаме предвремени парламентарни избори. Пред се, економијата ќе застане, освен реформите што ќе бидат успорени или пак сопремни, економијата може да доживее пад, иако забележуваме дека има извесен напредок во одредени сегменти. Ќе имаме проблем со развој на институциите кои се занимаваат со социјалната правда, она што нам е како Организација за човекови права многу важно, мерките кои се однесуваат на покачување на минималната плата, мерките кои се однесуваат на ДДВ-то, мерките кои особено е важно, кои се однесуваат на она што се подразбира под социјална грижа, социјална помош и така натаму. Понатаму, имаме второ прашање кое се однесува на тоа дали брзи избори значат чекање од половина година. Значи, рековме брзи избори, според законот веќе во декември можеше да се спроведат. Со чекање од половина година ние не добиваме брзи предвремени избори, туку добиваме предвремени избори кои се само половина година пред она што требаше бидат редовен термин за избори. Значи, брзи избори, ако веќе мора да има избори, Цивил бара од институциите и од политичките центри на моќта да ја преиспитаат својата одлука да се оди на избори на 12 април, туку да се направат изборите најдоцна во јануари, а по можност и во декември. Тоа се брзи предвремени избори, а не април 2020 година. Исто така што се однесува до тоа, до април, ние знаеме дека редовниот термин за изборите е во декември 2020 година. Тоа подразбира дека дури и октомври, кој беше закажан како предвремени парламентарни избори, е преурането, односно предвремени парламентарни избори. Тоа значи дека април е апсолутно неприфатлив термин за избори, заради тоа што се наоѓа на, речиси, половина од годината, не е далеку од она што се подразбира под редовни термини за избори, и исто така е нешто што на земјата и на политичките процеси, на економијата, на обществените процеси и настани ќе влијае
со негативен предзнак, односно ќе биде ќе го успори процесот на подобрување на состојбите во земјата. Тоа што е прашањето е дали институциите имаат капацитет да спроведат квалитетен изборен процес со максимално почитување на правото на глас, тоа прашање може да се одговори само доколку имаме еден поинаков тек на работите. А тоа подразбира прво подготвување на нов изборен законник. Тоа Цивил го побара повеќе пати во изминатиот период. 30 и повеќе пати е се внесувани и измени во изборниот законник. Тој изборен законник е, простете, ама како швајцарско сирење, во него повеќе се користат дупките за да се спроведуваат одредени активности во изборните процеси отколку самите законски решенија. Понатаму, избирачкиот список е во многу лоша состојба. Гледаме добри напори кои со предвремените избори ќе бидат, се разбира, стопирани, односно нема да дојдат до ситуација да бидат искористени како подобрување. Туку ќе мораме да одиме со таков избирачки или недоволно добро прочистен избирачки список. Тоа што ние го препорачуваме е да се, ако веќе треба да се оди на избори брзи, тие да бидат брзи, бидејќи од друга страна гледано, ние бевме сведоци на известен број изборни процеси во кои сепак солидно може да кажеме дека поминаа процесите со исклучок на нерегуларностите кои се разбира се последица од недоволно добро развиена законска регулатива и пракса. Значи, ако веќе се оди на брзи предвремени избори, институциите веруваме дека имаат капацитет да истерат какви такви избори, меѓутоа најдобро е да се преземат, да се почитуваат препораките на невладините организации, а се разбира и на ОПСЕ ОДИХР, да се подобри изборниот систем колку што е можно повеќе. Има ли време да се направат измени во изборниот законник со кои ќе се подобри изборниот процес? Нашиот одговор е, знаеме дека нема, поучени од искуството во минатото. Знаеме дека нема, па нека е тоа и во април, значи нема простор, нема време за квалитетни измени во изборниот законник. Понатаму, кои се основните прашања во врска со финансирањето на политичките партии во изборен контекст? Ние знаеме дека политичкото финансирање во земјата со години наназад има сериозни проблеми. Видовме и во пресрет на председателските избори дека измените кои се однесуваа на медиумското застапување на кандидатките, кандидатката и кандидатот во изборниот процес беа донесени само неколку дена, неколку десетици часови пред да почнат изборите и тоа предизвика навистина сериозна конфузија и даде простор за сомневање во легитимноста на политичкото финансирање или барем во политичкото финансирање на тој сегмент од изборниот процес. Сметаме дека политичкото финансирање мора да подлежи на сериозна ревизија, а за такво нешто нема време. И заради тоа веруваме дека политичкото финансирање треба да биде предмет на сериозен мониторинг. Сметаме дека постојат веќе институции, од таа ќе издвојам Државната комисија за спречување на корупцијата, кои имаат и волја, и капацитет, и експертиза да спроведат мониторинг на финансиското, на политичкото финансирање. Меѓутоа, политичкото финансирање е проблем во Република Северна Македонија, е проблем и во доменот на медиумската застапеност, меѓутоа и воопшто на целото финансирање. Сметаме дека тоа е долг процес во кој треба да се вклучат не само неколку политички партии, туку треба да видиме вклученост на експертската заедница, меѓународна и домашна, граѓанското општество и пред се на граѓанките и граѓаните. Тие треба да кажат што мислат дека треба да се случува со политичкото финансирање, бидејќи се работи за нивни пари. И исто така, би сакале да направиме уште една поента која се однесува на, тоа дека треба да има пржинска влада.
Значи едно од оправдувањата за одложување на брзите предвремени избори, парламентарни избори, е токму тоа дека постои обврска за пржинска влада. Пред се сакаме да споменеме дека пржинската влада во 2016 година траеше 40 и неколку дена, а не 100, колку што се инсистира во одредени преговори. И второ е дека таа обврска за техничка влада, според пржинскиот терк, веќе еднаш била игнорирана делумно, нема простор, според нас, да се оди на таков, на такво искуство, кое беше за сите нас, зборувам за граѓанките и граѓаните, многу мачно искуство. Искуство кое тотално ја блокираше државата и самата влада и институциите. Сметаме дека треба многу итно политичките партии да разговараат и да се договорат за еден сосема поинаков модел на обезбедување доверба во изборните процеси. Веруваме како организација дека треба да се работи на јакнење на институциите, а не на партиска контрола внатре во, меѓусебна партиска контрола во, внатре во институциите. Тоа на ништо не личи. Се разбира, освен изборниот законник, избирачкиот список и јакнењето на Државната изборна комисија како препораки на, на цивил веќе долги години наназад, а се разбира не само на цивил, туку ги гледаме тие и сличните препораки и во ОДХР, во препораките на ОДХР, сметаме дека тоа се предизвици кои пред државата, институциите, граѓанките и граѓаните, невладините организации и на крај ќе испомнам и политичките партии е да ги решаваат тие предизвици. Значи, освен тие, постојат и низа други. Обука на Државната изборна комисија во пониските структури, како што се општинска, општински изборни комитети, комисии, избирачки одбори и така натаму и така натаму. Треба да се работи на пристапност на избирачките места. Треба да се работи на подобрување, односно нивелирање на гласот. Вредноста на гласот во Република Северна Македонија е нееднаква. Во шестата изборна единица, например, имате многу повеќе гласачи кои гласаат за ист број парламентарци. Тоа е дискриминација и тоа, инаку, може да доведе до ситуација било кој гласач од шестата изборна единица да отиде пред Уставен суд и да ја оспори легитимноста на целиот изборен процес. И исто така апелираме како организација, политичките партии, малку да намалат со интензитетот на кампањите, а сосема да го исклучат говорот на омразата и лажните вести, бидејќи на тој начин не добиваат легитимни позиции во моќта. Тоа е наш апел и се разбира децата надвор од политиката. Со години наназад забележуваме злоупотреба на децата и младите, малолетниците во изборните процеси. Тоа мора да престане. Да се надеваме дека овој изборен процес, барем децата ќе ги остават на страна, а што се однесува до лажните вести и до говорот на омразата, се надеваме дека институциите ќе почнат да функционираат. Бидејќи знаеме дека во МВР има пријави многу голем број, меѓутоа основното јавно обвинителство до сега не процесираше ниеден случај кој се однесува на домашна ситуација, на домашен случај кој се однесува на говорот на омразата, освен во два случаи кои се однесуваа на говор на омраза за странски држави. Ние можеме уште многу да споделиме во овој поглед, меѓутоа да оставам простор и за прашања. Повелете. Не гледам многу волја кај политичките партии за одредени измени во избирачкиот список, што во изборниот закон, што доколку немаме измени. Какви избори?
Ке ги имаме истите проблеми кои ги имавме во сите изминати изборни процеси, ќе имаме сериозни проблеми во доменот на трошењето на јавните пари во изборниот процес, политичкото финансирање ќе биде такво какво што било и досега, со простор за многу матни сделки. Јас не велам, не преудицирам дека тоа ќе го прават, меѓутоа, изборниот законник овозможува во известна мерка еден незаконски или па, нека биде и во рамките на законот, меѓутоа не принципијален, не демократски начин на трошење на јавните пари. Да не зборуваме за тоа дека имаме индиции од предходните изборни процеси дека црните пари се во оптек во текот на изборните процеси. Изборниот законник не ги регулира доволно ни правата, ни обврските на институциите. Постојат цели делови во изборниот законник во кои мистериозно исчезнува одговорноста, односно што, доколку постои одредено прекршување на законот, кои се санкциите, кој одговара, кој го процесира, како го процесира тоа, кои се велат дека добро други законски решенија во кривичниот законник и така натаму можат да го надополнат тој кусок на законски решенија, меѓутоа сметам дека ние како организација сметаме дека изборниот законник има премногу дупки, премногу недостатоци, се разбира и со него се функционира и со него може да се спроведат изборни процеси, се провели изборни процеси, па дури и тие изборни процеси и ние самите сме ги окарактеризирале како слободни избори, бидејќи не се работи само за законски рамки, се работи и за политичка волја, вие да бидете фер, да им дадете на луѓето шанса слободно да се изразат во еден изборен процес. Гледаме дека такви тенденции постојат веќе во последните три години, меѓутоа веруваме дека тоа мора се да се стави и во законска рамка, за да немаме недоследности, ниту пак да имаме простор за сомневања и обвинувања и оспорување на легитимитет на одредени структури, односно институции после избори. Господине Делила, на лидерската средба присуствуваја, речи се, сите поголеми политички партии. Јас верувам дека сите тие се свесни и за долгиот временски период, и за колапсот на економијата, која што ни стопанствениците очекуваат. Каде лежи причината? Зашто тие се согласија да бидат изборите точно на 12 април, кога требаше да се спроведе и попис на население, и паралелно да имаме нечисти избирачки список? Знаете што, во текот на преговорите, од она што ние го дознавме подоцна по преговорите, кои за среќа на вистина поминаа во пријателска атмосфера, конечно видиме и таков разговор меѓу политичарите, имало предлог да бидат изборите на вистина брзи, да бидат веќе во декември, мислам 22. За потоа да имате ситуација во која нели опозицијската ВМРО-ДПМН барала тоа да се одложи, да се оптегне тој период заради нели низа аргументи, меѓу кои и пржинската влада како аргумент била употребена. Верувам дека тоа се лоши аргументи, дека ако веќе мораше да има избори, бидејќи постојат и аргументи зошто треба да има избори, нели? Впрочем, и опозицијата го поздрави одговорниот настап на премиерот Заев со понуда, еве, повелете избори, меѓутоа, вие да ги одложите толку време, е навистина абсурдно, бидејќи во април веќе нема зошто да има избори. Затоа што веќе веднаш потоа, 5-6 месеци, потоа веќе имате закажани избори кои се редовни. Верувам дека тоа и тие го знаат. Сметате ли дека нашите политички партии имаат лидери без капацитети или се залагаат само за собствените интереси? Бидејќи сите тоа го знаеме и предпоставувам и тие многу добро тоа го знаат. Да. Знаете што, прашањето е извонредно, го знаете мојот одговор, меѓутоа не би можел во овој капацитет да го кажам тоа, но во моите колумни секако ги давам одговорите на ова прашање. Повелете, имате ли уште некое прашање? Повелете, здраво ги говори. Па кога се збори за Пржински, дали опозицијата е подготвена да ги поздрави сите оние потези кои тогаш како власт ги прифати? Да речеме тоа, ајде да речеме ситуацијата со АВМУ. Поставам дека никој не мисли на тоа. Тоа е многу важно.
Значи, гледам како се одвиваат работите, блокирана е оваа ситуацијата во Собранијето, промена на закон за медиуми сигурно нема да има, тоа значи дека и МТВ е под голем брашалник. Се треба да биде, дали не мислите дека се треба да биде тогаш во рамки на тој пржински изборен процес? Не, впрочем, вие како експерт во медиумската сфера, сигурно и подобро ги знаете овие одговори. Од ова место би сакал да поканам да не почестите со една ваша анализа, со ваш текст кој се однесува на овие теми. Имено Цивил веќе алармираше во неколку наврати дека ситуацијата со АВМУ е навистина алармантна и навистина проблематична. Сметаме дека тој закон мора да се донесе час поскоро и исто така, недостатокот од постапки и во Собраниската комисија за именувања, ако се сеќавате, алармиравме дека има блокади, дека веќе неколку месеци доцнат од одредени процедури. Ние веруваме дека медиумите ќе се најдат во многу тешка ситуација во овој изборен процес, доколку не се решат веднаш проблемите таму и не се одблокираат процесите. Имено, ако веќе зборуваме за пржинска влада, тогаш да, во право сте, одличен ви е предлогот, токму тоа да биде еден дел од таа заедничка активност на сите политички ентитети. Меѓутоа, повторно ќе ви кажам, пржинска влада од искуство, од тие 40 и неколку дена, колку што беше СДСМ дел од техничката влада во 2016 година, ако се сеќавате, тоа беше тажно за гледање, но многу често беше и смешно. А какво финансирање предлагате за партиите, каков модел? Мислам, дали има искуство некој од западните земји што може да се применат кај нас? Можат да се применат искуства дури и во кои доаѓаат и од околните земји, односно од земјите во регионот. Ние како организација бевме во соработка и бевме и поддржани од хрватската влада во 2015-16-17 година, каде што имавме можност да ги запознаеме нивните системи на политичко финансирање. Таму има според нас подобра контрола на средствата кои се, знаете, никогаш не е идеално, меѓутоа има подобра контрола, подобро е регулирано тоа и финансирањето на политичките партии и финансирањето на кампањите, вклучително и на медиумите, меѓутоа и на продукцијата на пропаганден материјал. Веруваме дека со оваа регулатива што ја имаме сега постојат многу можности за спекулации и за штелување, како што еден мој колега во еден свој извештај анализа за финансирањето напиша штелување на извештаите. Знаете, еве само еден пример да не заморуваме со премногу детали. Имате ситуација во која порано политичките партии има многу краток период за известување, за поднесување извештај. Сега тоа е повеќекратно продолжен. Мислам дека имаат, речи си, 4 месеци во тотал да можат да известуваат за своите финансии, односно за кампањата, кога веќе одамна и парламент е воспоставен и кога што и да откриете вие, тоа ви е навистина доцна. Сметаме дека тука треба околу известувањето да се направат измени, барем во тој дел итни измени, и исто така, еве, доаѓам од еден настан на Државната комисија за спречување на корупцијата, каде што ја кажав истата препорака, сметам дека Државната изборна комисија и другите релевантни институции кои примаат извештаи од политичките партии за трошењето, не треба да примаат скенови кои се поприлично непрегледни, дури и замаглени. Јас верувам дека е тоа намерно, бидејќи и дете може да направи прегледен Excel формат и да ги прикаже трошоците. Тие не се стандардизирани, мора да постои одреден стандард на известување. Една партија јавува, односно известува за едни трошоци, па во други делови од формуларот не става ништо и така натаму. Мора сите да бидат стандардизирани, сите да бидат електронски,
да може вие да си го симнете, тоа е и сосема прегледно да видите кој колку и како на што ги потрошил парите. Во овој момент одете на веб страницата на Државната изборна комисија, погледнете какви извештаи имаат политичките партии. Добар предлог е и за камерманите, нека ги снимаат тие на скрин и да видите како изгледа еден финансиски извештај на политичка партија. Тоа на вистина не е во ред и веруваме дека е намерно така направено. Цивил медија.